Со хурхита емисија до се шаминтика ориџина тај асти ди Крушево, тоа ест моментот инја џуц ти конструари а оној басјарика ди Крушево, ти ци асти збор. Па, многу пати сум спомнал досега за манастирот кој се гради, кој го градат Крушевчани, значи, цело Крушево го гради манастирот, се наоѓа на околу 7 километри према селото Пуста река и на околу 350 до 400 метри плус надморска висина на Крушево, значи му доаѓа негде на околу 1700, 1750 метри надморска висина. Преубав е манастирот, стварно, локацијата е исто така прекрасна. И во наредниов период, дури и во договор ставив со Final Cut продукција, со Лилјана, дека мора да направам еден хуманитарен концерт кој ќе биде баш за тој манастир. Би сакал цела Македонија да ми помогне за тоа, заради тоа што тој е манастир кој се гради за сите луѓе, сите кои ќе доаѓаат, нема ништо таму моментално. Црквата е направена, конаците се, значи, изградена е конструкцијата, конаците се исто така, ама треба уште многу, многу финансии, пред се да се направи патот, заради тоа што единствено луѓето кои имаат теренски возила можат да се качат до таму, струја нема. Значи, би требало да се ангажираат многу, многу луѓе, заради тоа што духовното богатство уште остана во Македонија, кое треба да се негува онака. Сакам, значи, не е само тоа што, можеби погрешно се изразив, не е само тоа што остана последно, туку тоа е тоа најбитното кое може да не зачува како целина и да ни даде кураж во тоа што не очекува утре. Бар јас сум така воспитан, значи, мислам, многу ми делува духовното, многу делува на мене.